Поради санкциите воведени од Европската Унија и НАТО, грчките власти во близина на островот Евија запленили танкер што пловел под руско знаме, објави грчката новинарска агенција АНА МПА. Според информациите, Управата за спречување перење пари во рамките на спроведувањето на санкции на Европската Унија и НАТО издала одлука со која танкерот останува закотвен во близина на пристаништето во Каристос. Заплената се однесува на самиот брод, а не на нафтата што ја пренесувал.